Македонија е земја со рекордна невработеност. Македонија е земја со рекордна невработеност. Бранко Црвенковски нема никаков образ да збори за невработеноста во Република Македонија, бидејќи за негово време со лошата криминална приватизација што беше направена, останаа во заводот и тогаш беше таа најголема невработеност во Република Македонија. Иако јас бев член на Социјалдемократскиот сојуз, бев избран за претседател на тоа здружение со над 25 години работен стаж, бидејќи мисливме дека таа власт која беше во тоа време дека ќе ни излезе во сусрет и дека ќе го реше проблемот со стечајците. Меѓутоа, претседателот на Република Македонија, бившиот Бранко Црвенковски, иако се молевме да ни го реше проблемот, да го едноставно да го стави само неговиот подпис и да биде решен агонијата на оваа категорија на граѓани кои не беа згрижени, тој не сакаше тоа да го направи и едноставно не фрли во бездна во која не знаевме како повторно да се повратиме, бидејќи бевме толку радосни кога се донесе законот, а после 3 дена тоа е исто како некоја бомба да падна и да ни ги распара срцата. После тие неуспешни преговори за донесување на законот по изборите, не се надавме дека оваа влада ќе го реше проблемот, бидејќи јас бев како претседател екетиран како Социјалдемократски сојуз и премиерот ја свати суштината зошто се бориме и тој имаше храброст, се изгласа законот во собранието, тој го потпиша и ова категорија ден денеска зима паричен надоместок и едноставно живна и се во живот. Би му препорачал на Бранко Црвенковски да остане лажеше, ветеното никогаш не го исполнувате. Да ја завршиме кариерата на Бранко Црвенковски и да му кажеме збогум на 5 јуни. 5 јуни се твоите 5 минути. Да, реформите ќе победат.